Почитувани, Социјалдемократската младина на Македонија во многу наврати и прилики покажала дека е основниот двигател на сите позитивни промени во општеството. Целиот свој потенцијал и енергија, ние младите социјалдемократи, ги црпиме од нашата цврста одлучност и решителност, со целиот свој капацитет да се исправиме пред сите проблеми и приоритети со кои се соочуваат младите во државата. Во интерес на поголемо мобилизирање на социјалдемократската младина и максимална спремност за справување со сите општествени и политички предизвици, во овој период го заокружуваме процесот на реорганизација. Период во кој стотици нови, храбри и одлучни млади луѓе ширум државата секојдневно ни се приклучуваат во битка за подобра и посветла иднина. Со цел внесување на исто така нова енергија и импулс, Социјалдемократската младина од Прилеп избра ново локално раководство, нов тим кој ќе ги предводи во идните победи. Имено, со особена чест ве информирам дека младите социјалдемократи, сплотени и единствени, за нов претседател на локалниот клуб од Прилеп го избраа Александар Џагадуровски. Благодарам. Почитувани, со огромна чест и задоволство, но истовремено со длабоко чувство на одговорност, во овие исклучително тешки времиња за сите, го прифатив предизвикот да ги предводам младите социјалдемократи од Прилеп. Податокот од Светската банка дека 450.000 луѓе, од кои најмногу млади, ја напуштиле Македонија, како и фактот со кој според Евростат сме трети по сиромаштија во Европа, се целосен пораз за политиките на оваа власт во изминатите 8 години. Во таа насока, предложивме серија конкретни и остварливи мерки за справување со овие проблеми, кои изминативе месеци во повеќе наврати беа промовирани. Ќе потсетам на неколку. Отварање на 16 бизнис инкубатори низ Македонија, преку државно финансирање со по 10.000 евра за 320 бизнис идеи годишно, со што директно ќе се вработуваат над 5.000 пред се млади луѓе секоја година. Ослободување на работодавачите во период од една година од обврска за плаќање на придонеси при прво вработување на млади до 97 години, со услов да ги задржат како вработени уште најмалку 2 години. Финансиска месечна поддршка за период од 6 месеци при вработување на невработени млади до 27 годишна возраст, со обврска работодавачот да ги задржи на работа минимум дополнителни 12 месеци. Идната влада на СДСМ ќе спроведе и финансиски ќе поддржи неколку програми за практикантство, за стажирање и за летна пракса на млади до 27 години и за студенти. Исто така, ќе ја воведе така наречената младинска гаранциска шема, по урнек на државите членки на Европската Унија. Односно, државата ќе превземе обврска да им обезбеди понуди за вработување, натамошно образование или дообука на сите млади во рок од 4 месеци откако ќе се пријават во Агенцијата за вработување. Почитувани, принципот на отвореност и пружена рака кон секој млад човек, препознавањето и борбата со проблемите е она што не разликува од останатите. Ги повикувам сите млади од нашата општина да ни се придружат и да застанат на вистинската страна, на страната на прогресот и развојот. Истовремено, локалниот клуб на млади од Прилеп се приклучува на иницијативата за борба против ракот по повод 4 февруари, Светскиот ден на борба против оваа болест. Ви благодарам. Јас сум Александар Џагадуровски, дипломиран економист по банкарски менаџмент. Да не, имаше некаква